Кинескиот Зикр, кој делува под закрилата на Гили, се наоѓа на пресвртница. Марката, која сѐ уште не е посебна компанија, но има план да стане тоа, успева за само 9 месеци да го организира својот настап на Стариот континент. Седиштето на продажното одделение е во Холандија, а во Шведска функционира дизајнерскиот и развоен центар. Иако станува збор за премиум возила, нивната цена и не е така висока. Спортскиот Шутинг Брейк Караван со ознака 001 стартува од шеесетина илјади евра, а субкомпактниот кросовер X се добива дури и за 45.000 евра. Дизајнерски се едни од најубавите на пазарот, со моќни електромотори и напредни карактеристики. Некои дури и футуристички, како што се автономните својства. Внимание заслужуваат и најавените златни батерии, како што ги нарекуваат, базирани на литиум-ферофосфатна технологија. Наменети за вградување во новиот компактен седан со ознака 007, тие ќе имаат способност за полнење со моќност од дури 500 киловати. Капацитетот сѐ уште не е познат, а Кинезите тврдат дека тие, без оглед на високата енергетска густиност, се доста безбедни и отпорни на пожар. Треба да споменеме и дека престојниот моноволуменец на Волво е токму ребрендиран модел на Зикр. Плановите им се за 2 години гамата да нарасне на осум члена, а продажбата на 650.000 возила годишно.